Е, сега. Минатата емисија ја завршив со обетување, од кога ви кажав јас кога сум бил на полагање на кола шапур, со обетување за знаењето на мојот англиски јазик. Значи, четврти клас гимназија, ја сум кажал скроз доволен пројдов и факултет завршив скроз со шески, ама прв од цела генерација. 4 години и месец, диплома факултет, не сум се појавил, ич не сакав школа. Сакав да читам, да гледам, да дебатирам, да шетам по музеја, да учам, а не, неќе. Колко имало бакар во Бор, или колко имало овци во Нови Зеланд, или колко ова, не ме тереше. А пази, завршив географија. Иако прво сакав да идам тема, матурска тема да ми е историја, одам кај Стаматова и кај Перчинкова да пријавам. Пази, кој се пријавуваше тема за овој, имаше еден ден кога сите ни, овие професорките по разни предмети се во, училници и сега ученици ве бираат каде да представат темата и по правило сите оде у тие математички ова, затоа што сакаја да се упишат сите станат, сакаја да станат доктори. Или некој сакаја да станат правници и економисти, никој не ќе ше стане. И ја, и тие се радат, е, не сме имали никоја историја, вам там. И викам, да, добро, викам, Перчинкова и Стоматовска, кој ден денес се сеќавам. После таа Перчинкова му стана баба на Дзуна, пријател мој, а Стоматовска е на оној Трајко Стоматовски жен од фудбалски клуб Вардар, односно од Сдруженије на борци. И викам, јас сакам тема, и која е темата? Битките на Пацификот во Втора светска војна. Тоа мене ме интересираше. Нимицо, ова, она, одозгола, одозгора, битка за Мидвеј, битка за Гвадалканал, тоа ме интересираше, тоа бе филопсија. Читам, ево овде, уште имам книги. Ставам малко, малко си ги прилистам. Искрцавање, ева, тоа. А вика, не може, зашто? Па ние ништо не знаеме за тоа. Па добро, ја викам, ја ќе ви дам книги. Добро. Не, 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 не може. Дај види ти, движењето, не знам што, од 40 ова до 40 она, во тој дел од Македонија, а викам ништо. И си одам од тука, викам што се, а не, ова. Географија, владам географија. И географија на Боби Тасо, тој не ми спомнув умината емисија се, на Боби Тасо мајка му, Слободан Трапковски, градско дете, фрајарче и така натат, така натат, ден денес се слушам. Зага мајка му и мислам тоа која беше тоа вала, која беше втората професор. И викам ја, еј, супер, ова никој не ни дојде, единствена тема ќе имаш ти петка. Што сакаш тема? Настанок на железниците во светот. Ме гледа това. Каква врска има со географија, па викам како има. Круги одат низ држави, одат низ ова, тоа е географија, нели? И да започнам све да, со трката на локомотивите, значи прв пат трка на локомотива имам во Англија и од тогаш почнува развојот на железниците. Се трка две и кој принцип на локомотиви на работење ќе победи, кој е попрстен. И после тоа имаш све, вакви, такви, Ориент Експрес, првите пруги од Солу до Битола, од не знам, од Грац до Лјубљана, не, до Марибор и така натаму. Така. О, кој знае како тоа е. И викам, добро, вика, важи, ама вика да, вака ќе направиме темата. Развојот на железниците во светот со посебен осврт на пругата Белград-Бар. А Белград-Бар се правеше на само придонес, све југословенски, и сега остана пругата, татко ми давал придонес, наша пругата не. Како што даваме придонес за Незеро Креска, а сега е некој приватник таму. Само придонес. И во секој случај направив таа тема, ја одбранив и мојата тема стои во музејот на железници во Белград, што е од Макарши железничка станица. Си стои мојата фирма Коричеве. Но не ми беше тоа збор. Во четврти клас гимназија, сите се веселат ја на полагање англиски трупец. Не знам зашто до тој момент, дали пред... Ние имавме проблем, всушност сега, ние имавме од 5 до 8 одделение, заложително, имаше 2 часа на едно српски, јас зборам одлично српски, и таму
da li 7. i 8. odeljenje, treba se što je rešava da li ruski, francuski ili anglijski, pa roditeljite se bune, neće ruski, imavme jedna stara profesorka, mislim, Beca se vikeše po francuski, pa ta se uveče po roditeljite, dajte da ima francuski za možnostne profesorka, ponapredne roditelje vikat anglijski, dojedu u gimnazije i tamo ušte ništa ono, tapa, dva i polagam ja. I diplomiram, odnosno maturiram četvrti klas. Gimnazija Josip Broz Tito, a na vreme to vi kada koji će završi Josip Broz Tito gimnazija, pola kako pola fakulta da završi. Znači, samo što pola ćete ostane. Što ne je tačno. No, pored takav vika. Josip Broz, pola fakulta. I tatko mi koji ništa u životu ne mi se mešalo, duri na majke, ali ostaje u detetu, samo ki se snajde, što mnogo od ceramke nego. Tako ja si mojte djece gledala, da se samostalno, da ne zavise od mama, tato od ovo, ona. I tatko mi razbira da kao maturiram, a vi kad ti, znači četvrti klas je bil, da, je, dobro, super, znači završi, završi. Što sakaš da te častam, da te počestam zato što završi gimnaziju. Ja se mislim, Brat mi vika, kaži mu da ni kupi gumen čamec. Čekaj, gumen čamec. Mu vikam, sakam da idem za London. Ne znam kako mi tekne. Imaš i u stvari po stari frajeri od nas, so koji nije se družio. I koji koja beja, da kažem, imaše onaka za Tode, hard rock, imaše legenda, deka, a Tode je brat na Jovka, a Jovka je moja generacija, Jove Fuji je brat na Tode, i site su oni živeat od drugata strana na Pestalovci, tamo gde što žive ovaj moj prijatelj Dime Počevski, Dimitar Skopi, što ga piše na Facebooku. Tamo kaj Love, kaj što žive. A sve ga i Štikli došao od Avstralije, ove dne treba se vidjeti u nego. To je sve neka generacija. I imaše takve eve kao za Tode, da kad on otišao tamo, pa se vrabotilo kako da parkira auto u nekoj bogat hotel, em voziš auto, to nešto da voziš auto, ova. Em parkiraš, em ova, em si te ti ostava tip sjak i taj i tako napravio dolo pare, pa ko se vratio da otvori, ne znaš to, diskutir. I imaš i drugi koji, i neke dojedati, ke donesete jedna ploča, si te sredo da mene jedna ploča, a nekoj što biše po frajer, ke doneseš ploča koja ne biše crna, toko biše imaš jedniš koji bija pomaranđisti, imaš jedni žuti. I to je i London. Dobro, pari, mari, i toga še imaš autobus, a ti na London. Zastanuvaš u Skopje kaj Grand Hotel. Kaj Continental. Negi su obere ovi od ovde. Toga še ne postoješe автопатот, значи автобусот за да вози од Солун на кај, да кажеме, Белград, патот го водеше по ондека, го носеше до клучката кај хиподром, односно кај Белви, односно без малку на почетокот на Маджар. Па од тука се фатеше за Куманово. И од тука всушност, он само влегува уште 2 километра до Континентал, собира луѓе, и тој го возеа грците автобус. Грците го возеа до Венеција. У Венеција се товариме, се истовараме на тој автобус, лагаме во Англиску, та англичаните го возат. И на Кале, на Довер, Лондон, Викторија Стейшн. Има и автобуски дел, односно за меѓународни автобуси. Доаѓава некој ниједно време. Ja znači sam platil karta, imam i za nazad, za posle, ne znam, 3 nedelji. I si ovde, tu imam i pari, ne znam, prestaj malo, tako na to. Povratno da mi beše tali za 14, nešto tako beše, ne beše od zavadno, ne? Ама не беше ни за долу престој. И стигаме тамо. Вечерта 2-3, си одат сите, дошол овој го пречекал, тој го однел, дошол автобус се оди, ова, она, сите си одат.
ja ostanem sam. U London, čovjekov koji zavčera polagaš engleski od tih kamen, ništa ne znam, engleski. I ovo je na početak godina na letotu, znači juni mjesec. Me faća jedna blaga panika. I idem da gledam ova, kaj što je raspored od autobusi. Da gledam koga ima autobus za nazad, da si platam kartu, da se vratim. Ovdje ništa ne može se razmira. Prokletio autobus. Prvo ne je odmah utre. I vtoro si te karti prodavili. Moram da ostaneš. Trbuhom za kruh. Katastrofa živo. Ja prvo što pođem, čekaj, koga odim nazad u autobus, da se kačem ja i da si odam kje tato mama dola. Ja cvi kato. I ja mamu da ostaneš. Nema karti, ta karta ti važi za po tri nedelji, ne znam što, glavno, tamo. I ja namjesto 2 nedelje. Ostanu vam 2 mjeseca. Imam ovdje jedna slika, onda kao pravam trajna frizura, onaka vitkana. Posle jedno vrijeme me vika na nadimak Valera, ti imaš u Valera jedni šamponi, jedni ovo, ne znam, ta kozmetika jugoslovenska, Valera. I treba da jadeš, treba se, kje pogrešiš jedna čadeš, neko je vjetnamsko pile gugutka golupća, ma su pune to su marmalat, pa kje se osvesiš, pa niko vaš više ne ovo jadeš. Pa treba da jadeš, pa treba negdje da sediš, pa treba negdje da spiješ, pa treba negdje da ovo, pa treba negdje da ona, jedno, drugo, treto, drž, ne daj, drž, ne daj. I ostanov do septembri. Jazik od se uči od čitanje, ali prvo će pročitaš sale, misliš da ga sale ravoti. Seama to bilo sail. I počinuš ponekad da soznavaš ova, street, meet, ve, mnogo se ga vjezdijam po muzeji. Znači, i site ga posledan muzeju koji je otilo, je Madame Tissot koji je slušao s nije muzej, nego je zabavan park. No, Victoria Albert muzejom, British muzejom, naučniot i geografskiot muzejom, si da ti se ona baš treba. I bara po iše deno iše te nemoš ti da gledaš u muzeju, jedan den izlazi se. To se paviljoni, paviljoni. I na toj način si nauči francuski. Дојдов тука, прва година факултет англиски десетка, втора година факултет англиски десетка, меѓу прва и втора година положив за туристички водич, за кој што сум ви кажал во некој од моите овие, како ги викаме, винтиджи. И така завршим мојата сага со незнаење, а потоа и со знаење на англиски јазик. Кога сме ке знаење на англиски јазик? Ајде, да завршим приказката. 98. dobila žena mi ponuda da doktorira na Florida. I nije cela familija ide na Florida, u USF, University of South Florida, kje je profesor Jekyll, treba Mila da doktorira, latinski i starogrčki. A to je profesor Jekyll, posle se ispostavio da je Jakov od Polska. I deca, ništa ne zna, normalno mali, Bona i Boris. Boris i imaš neko odelenje Bona, mislim, veše na granica na prvo odelenje. I se odim u kino i filmuješ što gledame, treba tato što kaže. I se ja prevedam, pa se ja to malo neprijatno vidi, kje tu na drugi tim prečeš te, a ti преведуваш од англиски, ама им збориш на јазик на кој овие у кино ништо не знаат. А децава само те влечат за а двете деца од двете страни. И така, и, ајде, понаучиш да седнеш, да не пречиш на други, така им преведу. Да, после 2-3 години живот, кога децата му почнаат да си одат у школа, да се американизират, абсолютно, и
Sve oni zborat bez nikakvog akcent, bez ništa. Onaka vladajat zborat španski, portugalski, anglijski, tako na tomu. Normalno anglijski kako dominantan, makedonski isto. I posle tri godine ćelim u kino i ja nešto na anglijski će i tato, nemoj da zboriš anglijski, nemoj da ne sramiš ti to što im preveduješ do pred 2-3 godine, sega de facto se ne govio to nivo na anglijski, toliko malko znaje da deca ga nemoj da zboriš ti anglijski. To je veše mojot anglijski jezik. A inako imav kec i E2, imam dvojka u treti klas gimnazija od mojata klasna. Nada se Ratinova, koja si je mikrofon, mikser. Сега ми се да понедам, приятно се здраве.